Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и председателот на Македонскиот полициски синдикат Тихомир Најдовски денеска потпишаа нов колективен договор. Министерката Јанкуловска потенцира дека со овој договор за првпат се создава јасна класификација на работните места по нивоа, со што ќе се овозможат услови за поефикасно имплементирање на системот на кариера и ќе се добие нова листа на плати. Со новиот колективен договор е разработена и постапката за спроведување на мерките за одличен и слаб ефект, во чии рамки меѓу другото се предвидува со оценка 5 да може да бидат оценети најмногу 5% од оценетите работници од конечната ранг листа на оценки на сите работници во Министерството, а тоа значи дека истите може да бидат наградени со бонус во износ од една основна плата на работникот кој се наградува. Таа додаде дека новина е и тоа што работниците ќе бидат оценувани од предходно обучени и сертифицирани лица. Председателот на Македонскиот полициски синдикат Најдовски рече дека новиот договор е еден од најсовремените и најсеопфатните, во кој со највисок процент се вградени стандардите и принципите пропишани со меѓународните конвенции, кои ги регулираат правата на вработените. Како што спомнавме, во овој ден е сосема нов компетизиран начин на полагање на приправничкиот испит, тоа што колегите многу полесно и по-софистицирано ќе може да го вложат. Направена е јасна дистинција помеѓу распоредувањето и напредувањето, односно извршено е прецизирање на постапките за нивно спроведување и реализирање. Извршено е усогласување на постапката за оценување на вработените во Министерството за внатрешни работи. Тој додаде дека многу важна новина е и воведувањето нови работни места за психолозите во секторите, односно за почеток двајца во Скопје и по еден во другите. Најдовски појасни дека е решен и статусот на вработените со више образование, дека се разработени, прецизирани и унапредени одредбите за мирно решавање на колективни и индивидуални спорови и арбитража. Исто така додаде дека воведени се поголеми права на синдикалниот представник во постапката за утврдување материјална одговорност на работниците, како и дека е воведен додаток за работа во издвоени објекти. Министерката меѓу другото потенцира дека со новиот колективен договор се задржани правата кои на вработените им беа загарантирани со предходниот.